Три сценарија за почеток на новата учебна година. Целосно отворање на училиштата и настава со физичко присуство согласно здравствените протоколи е првото и најпосакувано сценарио за кое се дискутирало на главниот координативен кризен штаб. Сепак, Комисијата за заразни болести, согласно епидемиолошката слика во текот на летото и почетокот на септември, е таа која ќе пресеча според кој од трите можни сценарија ќе се одвива наставата. Како Министерство за образование, за да одговорно може да го поставиме целиот систем за целата учебна година, подготвивме уште две сценарија. Едното е како и оваа година да имаме дел од учениците со физичко присуство од прво до четврто одделение, останатите да одат онлайн во одадената национална платформа и секако да се доставуваат материјалите за учење, но имаме и трето сценарио кој укажува дека може би во не толку критична состојба за целосно затварање да имаме поделба во групи, една недела една група ученици, друга недела друга група. Во меѓувреме надлежните институции будно ја следат состојбата со COVID-19 и таа сепак може да даде надеж за првото сценарио со физичко присуство во училиштата. Сепак, се уште е рано да се каже кое сценарио ќе биде применето. Институтот за јавно здравје ја следи епидемиолошката состојба околу ковидот во државно ниво, регионално и глобално. Имаме ситуации на генетските мутации на вирусите. Сега поизразено е делтата верзија и ниската верзија на ковидот. Освен епидемиолошката состојба, хоспитализација и умрени случаи, треба да се почитуваат мерките, што е основно за да не се проширува вирусот, и имунизација или вакцинација на наставниот кадар. За трите можни сценарија, Министерството за образование и наука со локалните самоуправи и директорите се подготвува за успешно спроведување на наставата во услови на пандемија, со што ќе се обезбеди континуитет во учењето, но и заштита на здравјето. Велат од МОН.